Министерството за животна средина и просторно планирање по спроведениот конкурс за распределување на средствата за финансирање на проекти од Програмата за управување со водите за 2020 година на општина Велес и додели средства за проектот Изградба на водоводна мрежа во населба Речани. Износот на доделените средства е 1.700.000 денари со вклучен данок на додадена вредност. Општината треба да учествува со сопствени средства во проектот со 800.000 денари со вклучен ДДВ, а свое учество има и јавното комунално претпријатие Дервен со набавка на инсталаторска опрема. Градоначалникот Коцевски додаде дека општина Велес презема мерки за подобрување на водоснабдувањето на населеното место Речани, кое е предвидено да се реализира со проширување на водоснабдителниот систем на градот во населбата преку изградба на секундарни водоводни линии низ изградениот дел од населбата и изградба на нова доводна магистрална водоводна линија. Овој проект опфаќа изградба на магистрална водоводна линија со диаметар од 225 милиметри и должина од 795 метри за водоснабдување на населбите Речани, Трпезица, Дурутовец, Чолошево и урбанистичкиот блок на езеро Младост. Трасата на оваа водоводна линија се протега од Железен мост до пристапниот пат над возникот за населба Весела Долина, кај Речани. По изградбата на оваа магистрална водоводна линија, постоечката доводна линија од 110 милиметри ќе остане во функција и ќе се користи како секундарна и дополнителна водоводна линија. По изградбата на оваа магистрална водоводна линија делница 1, Коцевски додаде дека се планирани и проектирани уште седум секундарни линии за водоснабдување во населба Речани со вкупна должина од 4,446 мерки и профил од 110 милиметри, за кои дополнително треба да бидат обезбедени финансиски средства.